Добро вечер. Добивка без ризика. Државна лотарија се шири, а директорот од ДУИ изнајмува објекти од луѓе поврзани токму со ДУИ. Кот открива некои од локациите преку кои се испумпуваат милиони евра од луѓето кои се надеваат на среќа за 50 денари. Истражувавме и како багерист со основно образование станал еден од тројцата организатори на групата собственици и директори на фирми, кои со лажни фактури направиле даночна измама и го оштетиле буџетот за 8 милиони евра. Останете со код. Визбегово за милиони, центар на Скопје за стотици илјади. Бројките се за суми, цифри и во евра, а се однесуваат на кирии кои Државната лотарија со директорот Парпарин Байрами изнајмува деловни простори за казина и за канцеларии од приватни собственици. Освен еврата, врската меѓу лотарија и оние што изнајмуваат води и преку Мала речица. И директорот Байрами и собствениците на изнајмените објекти имаат врски со партијата водена од Али Ахмети. Код во ова продолжение открива уште еден објект, кој е изнајмен од Државна лотарија. А објектот е собственост и кријата ќе ја добива Еуровија, ланскиот рекорден донатор на ДУИ. Фирмата, наместо да одговара според законот, први доби тендер за самитот на ОПСЕ, а сега повторно ќе добие пари од државата за казино и слот машини. Повеќе има Миомир Серафинович. Прав од градежни работи, подготвен, но се уште не е ставен надпис кој со ознаката повикува на среќа и богатство. Поглед на булевар во центар на Скопје, на стотина метри од соборниот храм. Ново казино се подготвува, а надписите јасно кажуваат дека ќе биде на Државна лотарија. Државна лотарија е во државна собственост, но однесувањето и расфрлањето со државни пари асоцира на исполнување на приватни интереси. С компанијата се наоѓа во зградата на МТВ. За лани нема прецизни податоци колку граѓани заработиле од игрите на среќа на лотарија, но профитот е познат. Изнесувал над 475 милиони денари, односно над 7,5 милиони евра. Директор на компанијата, која е акционерско друштво со еден акционер, Републиката, е роден 1993 година, а 30-тиот роден ден го прославил на директорска позиција. Се вика Перпарин Байрами, од Куманово. Во неговата биографија се наведени повеќе позиции и ангажмани во државната администрација, но и едно вработување во приватен сектор. Работел и во Собрание, и во Министерството за политички систем, а сега ја води лотарија. Со негов подпис се реализирани повеќе договори за изнемување на објекти, а кога ги регистриравме градежните работи во центарот на Скопје, утврдивме сериозна конекција, политичко-тендерска. Во објектот на булевар Свети Климент Охридски број 52, на приземје со години се наоѓаше деловен простор кој се изнајмуваше. Овие снимки се од лани кога Код истражуваше за врската преку која луѓе од Венецуела се обиделе да исперат 110 милиони евра преку банка во Македонија.
венецуеланците се иселени со нивните фирми од првиот кат, а под нивните канцелари тогаш стоело се изнаемува. Сега надписот е скратен. Натре се подготвува ново казино, а зградата во центарот веќе е брендирана. Има интензивни градежни работи, натре се ставени нови апарати. Повиците за потрага по среќа се донесени. Но кога едно утро го посетивме местото, немаше никој. Испративме прашања до лотарија за тоа чии објекти знаемиле во центарот на Скопје, за колку пари, за колку време и како. Но од жители и кераджи и во зградата ни беше дошепнато дека дуќанот пред неколку години бил купен од некој политичар и функционер и од тогаш бил празен. Главната трага стигна од базата на податоци на катастарот. Во еден имотен лист стоеше познато име – Еуровија, фирма која е изведувач на градежните работи за самитот на ОПСИ, тендер добиен во МНР, раководен од Бујар Османи од ДУИ. Дополнително, Еуровија лани била најголемиот донатор токму на ДУИ, а иако беа прекршени законите со недозволено политичко финансирање, ниту партијата, ниту фирмата, ниту незиниот собственик не се казнети или процесуирани. Но во датабазата на катастар не можеше да се најде точен податок дали објектот на Еуровија е издаден на лотарија. Дополнителна потврда дека во зградата Еуровија има деловен простор стои во нивната вложка во Централниот регистр. Во 2017 година тој имот е даван како залог за кредит во банка. Сепак, конечна потврда стигна од самата Еуровија. На нивниот вебсайт стои дека во зградата издаваат два деловни простори, еден од 95 квадрати во приземје и поголемиот од 139 квадрати во подрум. Но кога се јавивме таму, ни кажаа дека дуѓанот од 95 квадрати е издаден на лотарија. Еуровија и собственикот Адеми лани донирале пари на ДУИ и биле најголеми донатори. А откако се прочу дека ги прекршиле законите, партијата од Мала Речица во јуни оваа година вратила дел од парите, не сите, туку само она што е над законскиот максимум за донација од лице или фирма. А Еуровија веќе вршала неколку јавни работи на тендери, што исклучува секаква законска можност таа компанија да биде донатор на партија. Зашто во обвинителско-судската пракса веќе имаме сличен случај со Белата палата на ВМРО ДПМН. Но од ДУИ за сега никој не е јавно осомничен, уште помалку обвинет за донацијата од Еуровија. Еуровија оваа година до август има добиено веќе три големи тендери, покрај од МНР за самитот на ОПСИ и од МВР, раководено од Оливер Спасовски од СДСМ и од Државни патишта, раководени од ЕУ Брустеми од ДУИ. Пред крајот на годината имаат нова добивка. Без тендер, на оглас и тоа директно Државна лотарија, раководена од Перпарин Байрами од ДУИ. Според сознанијата на Телма, за овој простор од 95 квадрати, лотарија на редните 5 години ќе плаќа 3500 евра месечно кирија. Или вкупно за сделката, аланскиот рекорден донатор на ДУИ, Еуровија, ќе добие 210 000 евра. Вакви сделки, кога како близок на партијски функционер или на партија на власт изнаемуваш деловен простор на државата или од неа, не се непознати во македонската пракса. Големи кири сигурни исплати од буџетот постојано, профит без напор. Но поради законски дупки не може ниту да се санкционират, ни објаснува Слађана Тасева од Transparency International Македонија. Отварат нови објекти, ризикот кој што зборуваме за типологија на перење пари во сферата на изнајмување на простор, на рентање на простор, градење на простори, кои што понатаму се користат, се преуредуваат и се издават и се користат за казина. И тука може да дојде до ситуација на несоодветно фактурирање или на издавање внатре во еден круг на затворен круг на лица, каде што пари кои што ќе се појавуваат како пари за изнајмување може да бидат некои средства кои што потекнуваат од незаконити дејствија. Знаете, ние немаме регулатива, ниту пак имаме било каква транспарентност за тоа колку треба да чини изнајмување на еден простор и каков простор може и треба да се изнајмува, поготово во состојби кога станува збор за инвестирање на државни пари.
Но изнемувањето на објектот во центарот на градот од страна на лотарија е само дрско буткање на прст во очи и покажување неказнивост. Поголемата сделка е направена за зграда во Овизбегово, во која до скоро се фрлаа бидермајери и се правеа свадби. Овој објект како можно ново седиште на лотарија е изнаемен за 2,6 милиони евра за цела деценија. Додека ги чекавме официјалните одговори од лотарија, го побаравме директорот Байрами на неговите контакти достапни на веб страницата. Имаше два телефонски броја. Корисникот кој го баравте, во моментот кој ми исклучено својот мобилен телефон или е недостапен. Сега на вториот. Корисникот кој го баравте, во моментот кој ми исклучено својот мобилен телефон или е недостапен. Вишто, нука часи е норијет. Истовремено, опозицијата во албанскиот блок изнесе нова информација, дека Перпарин Барајами сакал да даде оставка по откриените информации и отворената истрага во финансиска полиција. Ама не смел, обвинуваа политичките противници под прозорецот на директорот. Според информациите со кои располагаме, поранешниот асистент на Артан Груби, актуелниот директор на Лотарија на Македонија, сака да се поднесе оставка, но некој му врши притисок и не го прави истото. Затоа ние сме овде во име на коалицијата Алтернатива Движење Беса Демократско Движење јавно да го прашаме директорот на Лотарија на Македонија Прпарин Байрами дали сака да поднесе оставка и дали неговиот шеф Артан Груби му врши притисок да не го прави тоа. Доколку одговорот е позитивен, ние сме подготвени да му помогнеме да се ослободи од тој притисок под услов тој да соработува со обвинителството. Десетина километри од централата на лотарија веќе изнаемениот објект во Овизбегово. Изнаемен е преку фирмата Хеј, објави Радио Слободна Европа. А во портфолиото на фирмата Хеј стои податок дека е формирана на 2 февруари оваа година и веќе има сериозна сделка со државни пари пред да го прослави првиот роденден. Но зад неискусната компанија, сега веќе стои познато име, кое неколку пати е спомнувано во код. Од 17 октомври, компанијата е презема и собственик станува Асмир Јаховски, собственик на Пуцко Петрол, син на пратеникот на Дуи Исмаил Јаховски. Уште една роднинско-политичка конекција се појавува преку фирмата Хеј. Таа е регистрирана на адреса на булевар Партизански одреди. Во истата зграда, на истиот број каде седиште има фирмата КСА на Куштрин Смајлер, зетот на лидерот на Дуи Али Ахмети. И кога ќе се склопи мозаикот од сите овие информации, се појавува шема полна со ликови од највисокиот ешалон на партијата Дуј. Шема во чиј центар е Државната лотарија. А внатре го има и Тала Џафери, бидејќи веќе објавено дека сестрата на директорот на лотарија е главна во кабинетот на председателот на собранието. 3 години како асистент на пратеничката група, братот, сегашен директор на лотарија, работел во собранието. Вице-премиерот Артан Груби негира дека Байрами работел кај него во кабинетот. Ама директорот без да наведе конкретна позиција, си пријавил во биографијата дека бил политички советник во Министерството за политички систем и односи меѓу заедниците, каде Груби е министр. Со шемата, преку зетот се допира и лидерот на Груби, Али Ахмети, бидејќи Смајлај има фирма со седиште во зградата на Пуцко Петрол и е прв деловен комшија на Асмир Јаховски, синот на пратеникот Исмаил Јаховски. Токму таа фирма, Хеј, ќе заработи 2,6 милиони евра за кирија од Државна лотарија. Партиската шема, сплетена околу Државната лотарија, ја дополнува Еуровија, фирмата на донатор на Дуи со огромните сделки со државата. А сега и преку Дуќаново центар, збратимена со лотарија за добивка од 3,5 милиони евра месечно за кирија. Од седиштето на лотарија во МТВ, во последен момент докот стигнаа одговорите за кириите. Ви известуваме дека во моментот изнаемуваме над 30 на објекти на различни локации низ земјата со цел доближување на можноста за учество во нашите игри на среќа до играчите ширум земјата и отворање повеќе благајни за исплата на добивки од игрите на среќа. Посебно со оглед на незадоволството на играчите од неможноста често да доаѓаат во Скопје за исплата на добивки на благајната на Државна лотарија во зградата на МРТВ на 18-тиот кат.
Истовремено ви информираме дека Државна видеолотарија како друштво основано од Државна лотарија има склучен договор од вкупно 2,3 милиони евра за административен деловен простор со месечен износ на закупнина во висина од 16.863 евра за 949 метри квадратни, како и 3.170 евра за магазински простор за временски период од 10 години. Дополнително, еден од објектите за уплатно исплатни места и благајни за исплати на добивки од игрите на среќа на Државна лотарија со атрактивна локација е и објектот во центарот на Скопје на булевар Климент Охридски. По однос на прашањето во врска со изнајмување на нашиот административно деловен простор, ве молиме да ни се обратите на начин и постапка согласно Законот за информации од јавен карактер. Шемата само се надополнува на овие шеми кои код ги објавуваше во јуни и во септември и се однесуваат на семејствата и близките луѓе на раководството на ДУИ и пратениците. Добивки без ризик, главно од државниот буџет. Но бизнисот со игри на среќа кој отвора можности за илјадниците играчи, отвора можност и ризик и за друго. Перење на пари и злоупотреба на кешот кој се користи во казината и на слот машините. Тоа што многу лесно може да ги внесат како пари со кои што ќе се игра, нали, се купуваат жетони, може да се игра или не, на крајот повторно да се извадат истите пари и да се појават како пари од казино, односно наједноставниот метод на перење на пари. Кај нас се уште тоа постои, поготово дека имаме развиен систем на кладилници и на казина, и тоа може да биде многу ризично за перење на пари, иако постои определена некаква контрола, сепак таа се уште недоволна. Таа опасност е предвидена и во Законот за спречување на перење пари и поради тоа казината секогаш мора да ги пријават сите влогови или добивки над 500 евра. Тие обврски редовно се пријавуваат од сите објекти за игри на среќа. Имало вложувања и во 100.000 евра, но и високи добивки, ама биле редовно пријавувани во Управата за финансиско разузнавање. Казината имаат обврска да ги пријават сите сомнителни добивки или вложувања, но според информациите на КОД, досега немало ниту една пријава за такво нешто. Ризикот постои, а тоа е дефиниција на игрите за среќа. Без разлика дали се приредуваат во центарот на Скопје или во поранешна сала за свадби во Визбегово. Особено сега, кога Државната лотарија агресивно го троши профитот заработен од граѓаните трагачи по среќа. Ризикот се зголемува и за државата, особено ако партијата од власта го контролира ризикот, а добивката патува во приватни џебови на луѓе поврзани со неа. Сиромашни луѓе со ниско образование и обични работници се меѓу апсените директори и собственици на фирми кои се сомничат дека со малверзации и со лажни фактури затајувале данок и го оштетиле буџетот за речиси 8 милиони евра. Извори од истрагата вела дека биле злоупотребени, им требале пари за лекување, за коскарски долгови или биле подлажани со малку пари за да подпишуваат во туѓи име. Некои може би и не знаеле што подпишуваат, затоа што не виделе фактура во животот. Прво осумничен во акцијата Синџир на финансиската полиција е багери со основно образование од Неготино. Крив сум, ама не сум главен. И мене ме уценија, изјави тој во YouTube интервју, пред сам да и се предаде на полицијата. Експертите велат дека во групата мора да има некој со сметководствено познавање. Срджан Стојанчов, истражувача. Багерист со основно образование е осомничен дека е еден од тројцата организатори на злосторничкото здружение од собственици и директори на фирми кои со лажни фактури направиле даночна измама и го оштетиле буџетот за 8 милиони евра. Тој сега е во притвор.
На 31 октомври обвинителството за гонење организиран криминал и финансиската полиција објавија отворање истрага за акцијата под кодно име Синџир, во која беа уапсени 20 собственици и директори на 28 фирми од Неготино, Кавадарци, Битола, Охрид и Скопје. Шестмина осомничени не беа достапни за органите на прогонот. Меѓу осомничените има и стари муштери на обвинителството и судовите, но и луѓе за кои јавноста досега не чула. Извори од истрагата за КОД велат дека голем дел од уапсените воопшто не се бизнисмени, туку необразовани и сиромашни луѓе кои биле злоупотребени за да фигурираат како собственици или управители на фирмите. Тоа се луѓе кои не знаат како изгледа фактура, а не па да прават финансиски криминал. Дел од нив биле злоупотребени зашто им требале пари за лекар, за надминување на коцкарски долгови или биле подлажнати за малку пари. Дел може би и не знаеле што подпишуваат. За 13 осомничени судот определи притвор, за еден домашен притвор и за 12 осомничени мерки за предпазливост. За 5 осомничени и 7 фирми обвинителството побарало замрзнување на имот. Извори од истрагата за КОД оценија дека акцијата е целосно фиаско зашто не се опфатени големите риби, а се апсат само ситните играчи. Обвинителството остро реагира дека се работи за исклучително професионално спроведена акција зад која стои посветена теренска и аналитичка работа испишана на повеќе стотици страници. Не откриваат детали, но навестуваат дека тоа не е се. Не значи дека истрагата е завршена и дека не може да се прошири и спрема други лица во текот на постапката. Директорот на финансиската полиција Горан Иванов во писмен одговор до КОД вели дека се работи за успешна акција. Ако ги имаме предвид делата кои им се ставаат на товар на пријавените лица како и износот на предизвиканата штета, во никој случај не може да се каже дека станува збор за ситни риби. Во момент кога вакви луѓе веќе се носеа во притвор, првоосомничениот се појави на YouTube интервју за да ја раскаже својата страна на приказната. Крив сум, ама не сум главен, вели Сашо Вучков, собственик на неколку пропаднати фирми од Неготино. Имаше кривични пријави против мене, па ме уценија да работам за фирми блиски до власта, вели тој, и наведува други бизнисмени кои наводно го вклучиле во шемата. Вика, че работиш, че правиме документи за една фирма од Битола, Новоматрикс, првично СВ Инвест, подоцна и за друга Новоматрикс. И вика, за да нема кривични пријави за тебе, уеднина со уцени ме принудија да го правам. Тоа и јас више немав во животот шо. Немаш пари, кривични ако ти турат. И викам, шо тоа? Власт се, вика, знаеш кој е СВ Инвестон, знаеш со кој работе, со Вицезаев, може би некои од вие што се чуат уволни, че ме тужат и нека ме тужат. Мене ме тужат за 20 години затвор, па не да ме страа од нешто друго. И се работеш така некој период, додека со моите фирми што ги имав, кругот се стесна, една од фирмите ми блокираа за плаќање на данок, не можев да вадам пари, зема фирма на татко ми име, што се обврза за да ме спасе мене. На неговата фирма пуштаа пари и оно деше ги вадеше пари. Тој признава дека неговиот татко ги вадел парите од банка, но тврди дека не зел ни денар од нив. Дава доказ дека татко ми со кола, една битолска, друга неготинска, една ден битолска, друга неготинска, го носат од банка на банка, од која 3 милиона, од која 2, од која 5, која банка, колку пари има, се ваде и пари се носат, ми покажаа слики, они мене, отпред Вила Парк, како излева дете, под име, Јосе. Струмица, така и татко струмица. Ми му ги дава парите на истото, дете цело време парите. По интервјуто сам се пријавил во полиција. Директорот на финансиската полиција повикува да не се прави моментална сензација и апелира да се почитува презумпцијата на невиност и да се користат веродостојни информации.
СВ Инвест е фирма која влезе во фокусот на јавноста во 2018-та кога почна да добива тендери од РЕК Битола. Таа година пораснува од двајца на 150 вработени. За три години, од 2018-та до 2020-та, доби тендери од над 6 милиони евра. На фирмата и пораснале приходите, ама и се зголемиле и расходите, и во 2021-та ненадејно падна во стечај. Собственик е бизнисменот Стојан Чифлигаровски, човек со деловни врски со Орце Камчев, самодеклариран пријател на Вице Заев и, како што вели, познаник на директорот на СМ Васко Ковачевски. Ново Матрикс пак е во собственост на поранешен директор на СВ Инвест. Фирмата сега е со сменето име и се вика Салус Плюс. Чифлигаровски не беше достапен на телефонот што го користеше и не одговори на имејл пораката на код за коментар за обвинувањата против него. Опозицијската ВМРО-ДПМН уште во 2021 година обвинуваше дека избегал во Соединетите Американски држави. Роднини на поранешни вработени на Вучков пак велат дека ни тој воопшто не бил наивен. Кратко работел како багерист, ама бизнисот му тргнал со тендери во време на предходната власт. Прво се било во ред, ама почнале и проблеми со плаќањата. Сега дознале дека отворал фирми и на име на други луѓе. Според негово признание, отворил фирми и на име на неговите родители, па сега и тие се во притвор. Роднините се сомневаат дека во шемата имало и поголеми луѓе од него. Според судските списи, Вучков е писмен и има завршено основно образование. Директорот на финансиската полиција Горан Иванов вели дека штом ќе се спомене финансиски криминал, првичната слика на јавноста е дека се работи за добро ситуирани, високообразовани лица кои добро ги познаваат економските текови и можноста за евентуално изигрување на законите. Но оти искуството покажува дека тоа не е секогаш така. Во конкретниот случај се работи за злосторничко здружување и дека секој од пријавените лица имало своја улога во целата структура. Дел од лицата биле организатори, а дел биле членови и припадници на групата и секој од нив со конкретни активности учествувало во сторување на кривичните дела кои им се ставаат на товар. Експертите пак велат дека се работи за позната и веќе видена шема кога се злоупотребуваат сиромашни и неуки луѓе. Слична ситуацијата беше со оперативна со Ариел, каде што се искористуваа луѓе на кои што им беше ветувано дека тоа е нивно вработување. Значи, ние ќе регистрираме на ваше име и презиме фирма, вие за тоа ќе добивате плата. И дефинитивно состојбата во нашата држава со невработеност, состојбата со сиромаштијата, си го прави своето. Им се ветени плата, се ја не знам за колка физност, но не е тоа некоја ниска плата. Беше со Ариел и сега е. Значи, на луѓе се регистрираат фирми, тие луѓе не ни знаат што подпишуваат. Не се ни свесни во каков криминал влегуваат. Јас долги години работев на финансиски криминал во полиција и сме разговарале. Не се свесни за многу мали износи влегуваат во криминални шеми. И викаат, па јас никого не утепав, јас не направив криминал, па ова ли е криминал? В секој случај тука се... Значи, користени услуги, консалтинзи на определени финансиски даночни експерти, бидејќи ова не е нешто да речеме секојдневно што се случува, но и не е нешто, не знам, значи, овој колку тешко да се тоа, да се тоа смисли, меѓутоа тешко е да се, морам да го тоа кажам, да се, значи, открие. Уапсените се сомничат дека основале и преземале веќе основани фирми, меѓу кои си издавале лажни фактури за наводно извршени набавки на стоки и услуги и на тој начин ја намалувале даночната основа или го зголемувале даночното побарување од државата. Фактурите оделе од една фирма на друга, а на крај најчесто немало плаќање, туку меѓусебните побарувања ги затварале со компензации. Со лажни фактури на една фирма и пумпале побарувања за поврат на ДДВ од државата. Потоа, преку механизмот даночен гарант, друга фирма им го преземала тоа побарување и на крај се пребивала со државата за да не го плати својот данок. На тој начин го оштетиле буџетот за скоро 8 милиони евра. Организаторите на групата се сомничат дека испреле околу 650 илјади евра, односно ги подигнале и ги потрошиле, иако знаеле дека се стекнати со кривично дело. Значи, еден должи на државата, државата должи спрема друго правно лице и тука се склучува договор дека се порамнете. Тие определени фирми
кои што имаат ова лажно, фиктивно даночно поверување, стануваат значи, даночни гаранти, а пак значи, фирмите кои што имаат реален даночен долг, тој долг се фактички наплатува од овие фиктивни даночни поверувања. Тие посочуваат дека ваков криминал е можен и без луѓе од институциите, но и тоа мора да се истражи. Николовска вели дека е потребна дигитализација и поголема соработка меѓу институциите за да се олесни откривањето на вакви случаи. Она што јас долги години го истражувам, што и треба на нашата држава, е следење на фактурите. Значи тоа треба века електронска евиденција во посебен систем, како што се платните налози, како што се фискалните сметки, а буквално управата за јавни приходи да има следење на сите фактури на централно, значи на ниво на држава, а бидејќи овде УЈПа контрола во Неготино, УЈПа контрола во Охрид, не можат да ги откријат толку брзо овие видови на поврзаност, криминална поврзаност. Според извори од истрагата, во шемата се вклучени градежни и транспортни фирми, фирми за трговија со нафта, но и со други дејности. Според нашите информации, меѓу осомничените кои се уште не се достапни е и Лјупчо Пецов Дјаволот. Семејството Пецови ги полнеше страниците на весниците во 2014-та, кога беа осудени зашто преку нивната фирма Алма Комерц од Неготино точеле помало количество нафта отколку предвиденото со договорите за јавни набавки и со тоа го оштетиле буџетот за речиси 3 милиони евра. Таткото Ангел беше осуден на 9 години затвор, мајката Мариче на 7, а синот Лјупчо на 9 години. Заедно со нив беа осудени уште 13 луѓе, возачи на цистерни, но и вработени во институциите каде што требало да се испорачува нафтата, котлари, домари и така натаму. При испорака на нафтата се користеле идентични цистерни на кои им биле заменувани табличките и кои носеле помали количества нафта. Алма Комерц, за да го продаде вишокот гориво, соработувала со фирми од Косово и Бугарија кои им издавале фиктивни фактури. На ист начин се вршела и измама со набавка на мазут. За една година компанијата наводно сокрила 225 тони мазут. Судот донесе одлука и на семејството Пецови да му се конфискува имот во вредност од 3 милиони евра. Многу криминал, малку ефектни истраги, но КОТ и понатаму не се откажува од истражувачките истории. Ви благодариме што и вечерва бевте со нас. Се гледаме идната недела во исто време. Имајте пријатна вечер.